Да, беше траурен и многу тежок момент, целиот ден беше таков. Јас утрото бев дома, ме викнаа порано на работа и веќе вестите до попладневните часови, на секој час, веројатно, колку што се сеќавам, така беше, потоа дојде колешката Тања, го презеде останатиот дел. Не знам. Не знам како го издржав тоа. Сега не би можела да кажам. Е, сега, ќе се навратам на нешто сосема друго. Кога бев во, имаше еден период кога не добивавме плата. И ние штрајкувавме вработените. Значи, на екранот одеше бланк, тоа траеше само еден ден. Ми се погоди смената тој ден да бидам во живо половина час и да ги читам вестите од лист без никакви инсерти, без прилог, без филм, без ништо. Извини. Сега не знам дали би можела тоа да го направам, ама тоа е таа голема љубов, тој голем ентузијазам кон работата и на помлади години човек е многу поподготвен се да прифати и се да изоди.